Поздрав, магични мои! Ајде да видиме енергија за вашиот љубовен енергетски дел или пак за вашиот љубовен однос со вашиот партнер, да видиме каква енергија ќе има до петок, 20 март, да видиме што станува збор, за што ќе станува збор во вашата енергија, да знаеме што ќе се однесува, каква енергетска вредност ќе земе овој ваш однос, да видиме што ќе се случува во вашата љубовна енергија до 20 март, а тоа е петок, и да видиме каква енергија не очекува. Па, драги мои, имате многу убава енергетска вредност. Енергија на шест мачеви, енергија на девет купови, енергија на кралот на куповите, шест штапови, енергија магионичар. Овој ваш партнер или пак партнерка ве манифестира. Ова е една многу убава енергетска вредност, каде што и овој ваш партнер е во енергија на кралот на куповите, може за некој од вас ќе значи дека е воден знак, доминантен воден знак, каде што и овој ваш партнер ќе биде во енергија на его, ќе постигне некој максимален енергетски дел, каде што и својата енергија ќе ја внесе во вашиот однос. Овој ваш партнер не е егоцентричен, но е во енергија да ги распознава енергиите помеѓу вас во вашиот однос во љубовна енергетска смисла. Оваа недела или пак овие денови до 20 март, тоа е до петок, ќе биде во една енергетска вредност каде што и овој ваш партнер ќе биде во енергија да патува, негдека ќе отпатува во некоја енергетска вредност за негова работна енергија или пак ќе патува рационално кон вас, затоа што овој ваш партнер ве манифестира. Е во енергија да дојде до вас, да биде до вас, доколку сте во енергија на далечина, значи не сте во енергетска вредност близина, туку сте во далечина, значи на дистанца. Овој ваш партнер сака да дојде до вас, да ве контактира, да биде во енергија контакт, шесте штапови е енергија на успех, на просперитет во вашиот однос, да достигне една максимална енергетска вредност, каде што и деветте купови значи една енергија која што вели: „Јас сакам да бидам во максимална енергетска љубовна вредност со тебе.“ Дали вие, драги мои, ќе му дозволите да дојде во оваа енергетска вредност, каде што и ќе биде во енергија на девет купови? Дали сакате да биде во енергија на девет купови? Не знам, тоа вие ќе одлучите, но овој ваш љубовен партнер сака да биде во една добра енергетска фаза со вас, доколку во претходниот период сте биле во енергија на иди ми, дојди ми, во буквална смисла, овој ваш партнер ќе сака да отпочне една убава енергетска вредност, ова е во енергија, токму така. 10 мачеви, доколку сте биле повредени од овој ваш партнер, сега тоа ќе сака да го поправи, значи ќе треба да го поправи, да биде во енергија да добиете извинување од овој ваш партнер, доколку сакате да го примите назад за некој од вас, за други пак од вас, доколку овој ваш партнер бил во претходниот период па повреден од некоја друга ситуација која што буквално му забодела 10 мачеви во енергетски дел, значи во енергија некој да му работел позади грб, или пак да не бил во енергија да може да ве контактира, или пак да биде во енергетска вредност на девет купови, тоа е максимална енергетска, љубовна енергетска вредност, овој ваш партнер ќе биде во енергија на лечење, значи на излекување, ја санирал повредата и се издигнал на едно максимално енергетско ниво, каде што и станал алхемичар, значи ги има сите потенцијали да излечи, да манифестира, но и има една енергетска вредност во него, каде што и може да биде во енергија да манипулира со својата љубовна енергија, значи емоционалност кон вас. Енергија на овој ваш партнер ќе сака да ви понуди се што ќе биде во енергија на љубовна енергизираност. Овој ваш партнер за некој од вас ќе значи дека и ќе ви се удвара од почеток, ќе сака да се запознаете од почеток, двата купови, значи енергија на сродни души или пак енергија на близаначки пламен, каде што и за некој од вас овој ваш партнер го очекувате до петок да направи чекор кон вас, да оваа енергетска вредност, љубовна енергија, романтична енергија се развие во ваша енергија, каде што и овој ваш партнер во претходниот период имала некоја енергетска вредност, каде што и ја ставила под контрола, ја излечила оваа енергија, каде што и 10-те мачеви се во енергија на обратен смер, каде што и ни дава можност да пажот на куповите ни дојде со една порака, каде што и ќе добиете порака, позив, љубовна, романтична енергија, каде што ќе бидете изненадени за некои од вас, за други пак од вас, ќе овој ваш партнер сака да изгради една добра енергија на добра, стабилна врска која што ќе биде од емоционален карактер пред се, затоа што ќе треба да се потруди да ви искаже повеќе љубов, повеќе разбирање, ќе треба да ви искаже тоа што и сака во моментот, затоа што за некои од вас ќе значи дека овој ваш партнер бил во претходниот период премногу затворен, ве повредувал со затвореноста негова, бил во своја рационалност, пред се, него ли со своја емоционалност, но ќе сака сега да искачи оваа ваша врска на една поголема резина, каде што и ќе ви понуди сето она што и ќе треба да биде во ваша енергија. Витезот на мачевите, спремете се за комуникација, драги мои. Оваа енергија е во ваше божанско време. За некои од вас ќе биде комуникација, позив, но пред се добро размислете дека овој ваш партнер ќе дојде со веќе спремна енергија, значи веќе спремно сценарио како тоа сето тоа ќе го изведе, но доколку се работи за персона која што продава магла, која што е во енергија да продаде магла, а вие да му ја купите таа магла, јас ви советувам да остане тоа на вам, да бидете припремени, затоа што магионичарот е една ултимативна енергија каде што ни дава можност дека можно е и да биде во енергија на играње, значи емоционално играње, да ви понуди тоа што сакате да го слушнете, тоа што сакате да го добиете, а никогаш и да не го оствари. А за други пак од вас ќе биде дека овој ваш близаначки пламен е во енергија да ви понуди сето она и што сте го очекувале од негова енергетска вредност. На вам ви оставам, така да размислете добро, прифатете една добра енергетска вредност, вреди да се ужива во деветте купови, каде што и ни вели една убава, љубовна, романтична енергија. Овој партнер ќе дојде до вас, како што и најавуваат картите, до петок. А ние се гледаме во наредно видео од петок натаму да видиме во каква енергија овој партнер ќе дојде према вас. Поздрав!